Од 29 јули до 1 август Битола ќе живее во духот на народната песна игра, а тоа благодарение на 47-то издание на фестивалот Илинденски денови. И годинава во Битола ќе присуствуваат на вистина голем број учесници од различни земји од светот, но подетално за тоа што е сето она што ќе не очекува во рамките на новогодинешното издание на фестивалот Илинденски денови, разговараме со првиот човек на Центарот за култура од Битола, кој што воедно нели е организатор на овој фестивал, Борче Димитровски. Добре дојдовте во вестите на Мега телевизија. Како што кажа во самата најава, на прагот сме на 47-то издание на фестивалот Илинденски денови. Како што знаеме, овој фестивал започнува со традиционалното дефиле токму тука од Широк Сокак до ракометното игралиште. Ете, би сакала да ги информираме сите наши гледачи што е сето она што ќе имаат можност да го проследат оваа година во рамките на новогодинешното издание на фестивалот. Од каде се најавени гости, учесници? Прво поздрав до сите гледачи на телевизија Мега. Кон Илинденски денови настапуваме со посебен пиетет, бидејќи тоа е еден од најстарите фестивали во нашата држава, а најстар во Битола, кој што во континуитет 47 години се организира и се реализира. Оваа година, како и изминатите неколку години, ставаме повторно акцент на интернационалниот сегмент на фестивалот, бидејќи покрај тоа што фестивалот е единствен републички фестивал за народни песни и игри и ги промовира традиционалните песни и игри од нашата држава и тие групи кои што го играат традиционалниот фолклор, сепак со цел да биде уште поатрактивен за пошироката публика, акцентот последните 7-8 години е ставен на странските групи. Ако минатата година имавме група од Мексико, пред тоа имавме групи кои што доаѓаа од Бразил, од Јапонија. Оваа година имаме една навистина атрактивна група која што доаѓа од Чиле. Потоа имаме учесници од Чешка, од Грција, од Хрватска, од Словенија, од Унгарија. Голем број на странски групи кои што ќе го презентираат својот атрактивен фолклор на различни сцени каде што ќе се организира фестивалот, а и оваа година започнуваме можеби со најатрактивниот сегмент, традиционалното дефиле низ улиците на Битола и Широк Сокак. Така, на вистина богата програма не очекува и годинава на фестивалот Илинденски денови. Ако минатата година овој фестивал се одржуваше на повеќе локации во Битола, нели тука беше старата битолска чаршија, ракометното игралиште Хираклеја, каде се планирано е годинава да се одржуваат овие 4 фестивалски денови? Тој концепт кој што го воведовме 2011 година да ја дисперзираме и ја прошириме програмата на фестивал, да не биде сведена само на ракометното игралиште и дефилето на Широк Сокак, се покаже како навистина успешен и тоа го продолжуваме. Така оваа година повторно групите ќе представуваат дел од својата програма и ни старата битолска чаршија, староградската вечер, исто така таму ќе биде двете вечери на традиционална музика, игра се на ракометното игралиште, ќе имаме манифестацијата Ехо од дамарите, каде што инструменталистите ќе се представат во прекрасниот простор на магазата, Оро на Широк Сокак, каде што поатрактивните групи ќе презентираат по завршувањето на официалните вечери дел од репертарот и помеѓу граѓаните кои што ќе бидат всушност пасивни гледачи, не активни директно присутни на ракометното игралиште, и свеченото затварање повторно ќе биде во прекрасниот амбиент на античкиот локалитет Хераклеја. Покрај овие содржини, стандардно и оваа година ќе го имаме на маргините, но не помалку значаен, семинарот на традиционална музика и игра, чинам овој пат ќе биде по 8-ми пат реализиран. Тоа е значаен и неразделив дел со фестивалот. Минатата година ја воведовме и ликовната работилница на тема фолклор и народното творештво како инспирација за најмладите, и оваа година тоа ќе го имаме. Исто така ќе имаме изложба и на Панде Петровски, кој што долги години е соработник на фестивалот Илинденски денови. Така да, бројни содржини и секако покрај големиот број на учесници, преку 1000, како и изминатите години, очекуваме и голема бројка на посетители, а се надеваме на крај ќе бидат задоволни посетители.
Така, уште еден сегмент што би сакала да го спомнам, на што ставате посебен акцент, барем изминативе години беше така, тоа е свеченото затворање на фестивалот Илинденски денови. Ете, минатата година го имавме проектот Нокс проти Илинден, односно концертот на групата Фонтана, заедно со Наум Петрески, Зуица Лазова, Андријана Јаневска и Кирил Митовски. Предходната година, нели 2015 година, учествува Љубојна со Исмаил Јумановски. Што планирате годинава за свеченото затворање на фестивалот? Па со оглед на тоа што оваа година акцентот е повеќе ставен на интернационалниот сегмент на странските групи, се одлучивме да одвоиме поголем простор за групите од странство кои што доаѓаат, бидејќи се посебно квалитетни и атрактивни. Пред се групата од Чиле, која што доаѓа после завршувањето на фестивалот во Велико Трново, тоа е еден од најголемите фестивали фолклорни во Европа и во светот, и самото тоа говори за високото ниво на квалитет. Групата од Словенија е една од најквалитетните групи таму, чешката група исто така доста реномирана, така да ќе има публиката што да види, а за да го запазиме македонскиот дел. Оваа година, ако изминатите години ги имавме Танец, имавме Шердевет Љубојна, Нокс проти Илинден, го имавме Драган Дутовски, оваа година ќе ги имаме ансамбл Македонија. Тоа е еден прекрасен ансамбл составен од студентите од факултетот за етнологија и етнокореологија од Штип и од Државното музичко училиште за фолклор и за балет од Скопје, Илија Николовски Луј, и ќе бидат секако атрактивни со она што ќе го презентираат, така да ќе имаме еден прекрасен спој на нашиот фолклор и странската традиција.